Благодарам, подпредседателе. Почитуван министер за финансии, почитувани колеги пратеници, почитувани граѓани, почитувана јавност. Сите ние се согласуваме дека кога станува збор за буџетот на Република Македонија, станува збор за една многу важна економска, политичка и социјална рамка во која што треба да се движи всушност, да се движат јавните финансии во текот на наредната година, односно како ќе ги трошиме народните пари на граѓаните. Јас слободно можам да кажам дека земајќи го предвид во какво општество живееме, овој буџет има социјална компонента и сите се согласиме со тоа. Меѓутоа има и развојна компонента, бидејќи истиот овој буџет е насочен кон тоа да ги враќаме парите кон граѓаните. Колку повеќе граѓаните имаат пари, толку повеќе ќе се троши и тоа секако ќе влие на економскиот раст напоредно со сите други параметри. Фискалната политика за 2019 година е во функција на зачување, како што знаеме, на макроекономската стабилност, следејќи ги сите параметри, значи и на локално и на глобално ниво, социјалната сигурност, онако што го спомнав, кога зборуваме за нашето општество, кој што исклучително има социјални аспекти, односно социјална неправда и голема социјална нееднаквост, и се разбира поддршка на македонската економија, кој што има исклучително важна улога во тоа каква атмосфера ние ќе создаваме со сите владини политики кои што ќе ги преземе буџет оваа влада во наредниот период. И она кој што е многу важно е тоа за окружување на евроатлантските процеси, кои што секако ќе создаде една клима за една поголема стабилност и безбедност и привлекување на странски инвестиции, кој што всушност од друга страна ќе ги заврзат реформските процеси и се разбира ќе одиме кон едно многу важно, тоа е градење на европските вредности. Сите овие процеси, јас се согласувам, беше спомнато од голем број од овдека од дискутантите дека фокусот е концентриран кон многу работи, да, во изминатиот период, да, кон градењето на добри меѓуетнички односи, кон реформските процеси, промената на законите, кон решавањето на проблемот со името и преспанскиот договор и се разбира кон сите оние мерки кои што ќе доведат до економскиот раст. Јас потполно се согласувам. Значи, имавме проблем со пополнување на дупките кои што беа направени на секаде во сите ресорни министерства, и се разбира дека со различна динамика сите овие процеси ќе се одвиваат поред на иста цела, тоа е да Македонија изведеме кон вистинскиот пат со вака креираниот буџет. МММ ќе напише дека ваквиот буџет е креиран всушност кон обезбедување на стабилност на пензискиот фонд, социјална еднаквост и подржување на вработеноста. Истиот тој ќе се одвива транспарентно, реално, искрено со контрола на јавните финансии, како и подобрување на квалитетот на јавните расходи, значи се е транспарентно, одговорно и објавено на веб страните на сите институции со значителен обем на капитални инвестиции кои што се надевам ќе донесат значителен економски раст и тоа реални, продуктивни, не онака како што беа креирани во изминатиот период. Вкупните приходи во буџетот на Републиката изнесуваат 210,8 милиарди денари или 3,4 милиарди евра, значи доста голем буџет проектиран, расходи планирани на ниво од 228,5 милиарди денари или 3,7 милиарди евра и тоа сите овие средства ќе одат кон она кое што е многу важно. Значи во функција на редовно и навремено исполнување на сите законски обврски, она кое што го очекуваат граѓаните од нас, а тоа е поддршка на домашната економија, забрзување на инфраструктурните проекти и интензивирање на она кое што е многу важно, а тоа се интеграцијските процеси за Европската Унија и НАТО. И вака планираните приходи и расходи ќе резултираат со намалување на буџетски дефицит на ниво од 2,5% од бруто домашниот производ или 17,7 милиарди денари. И јас се надевам дека нема да се случи она кое што ни се случуваше порано со зголемување на буџетскиот дефицит, со тенденција на зголемување на јавниот долг, кој што вие од 2008 до 2016 го зголемивте за 23%, на 48,8% од бруто домашниот производ. Спомнав дека во буџетот на 2019 година главен приоритет представува евроинтеграцијските процеси. Тоа е така. Јас сметам дека сите оние земји околу нас во регионот кој што влегле во НАТО, Европската Унија, знаеме со каков економски раст се соочуваат во период кој следуваше. И во оваа насока е обезбедено всушност во Министерство за одбрана 1,3 милиарди денари или 16% и повеќе од претходниот буџет како предводник на нови реформски активности на Република Македонија во постигнување на стратегиската цел. Јас сметам дека тоа ќе остане наша заедничка стратегиска цел, а тоа е за членувањето во НАТО и за окружувањето на целокупниот процес. Со сите оние реформи во одбранбениот сектор, согласно НАТО стандардите, модернизирањето и опремувањето на армијата, професионалната подготовка на припадниците на армијата и долгорочен развој на одбраната.
Одека во однос на Центарот за економски анализи, структурата на расходи по функции од буџетот, јас би сакала само да спомнам, не е така како што зборува некој од претходните говорници, најголема ставка во расходите представува сушност социјалната заштита с 34%, и точно е дека има социјална компонента овој буџет, економските работи со 19%, па доаѓа здравството со 14%, некој спомна дека немаме зголемување, значи не е така, и потоа доаѓа сите други структури на расходи по функции. Во споредба со минатата година, току најголем дел од расходите доаѓа токму во социјалната заштита, што значи дека ги усмеруваме парите кон најранливата категорија на граѓани. Имаме зголемување во социјална заштита за 9%, во одбраната, како што спомнува, за 16%, во јавниот ред и мир 8%, и надолу се другите зголемувања. И во однос на владините програми исто така значително се дава предност на унапредување на одбраната и безбедноста со 58%, меѓутоа и на економскиот развој со 60%, регионалниот развој, сте оние политики кои што се креирани од 56%, и унапредување на животната средина со 63%. Тековите расходи за 2019 година се планирани во износ од 202,4 милиарди денари, наменети за редовна исплата на платите на вработените во јавниот сектор, и она зголемување во последниот квартал од 2019 за 5%, на времена и редовна исплата на пензиите, и се разбира два пати редовно усогласување со огласот трошоците на живот, и она кој што некој од претениците, не знам, ќе има дополнително усогласување, ако имаме економски раст од 4%, навремена исплата за чиновија пензии, гарантиран минимален приход кој што го уведуваме, и останати социјални надоместоци, исплата на субвенции во земјоделството, навремена засилена поддршка на мали и средни предпријатија со сите оние владини програми и мерки, како и субвенционирање на иновативните активности. Расходите за исплати на плати се проектира на нивоот 28,4 милиарди денари, социјални трансфери од 100,7 милиарди денари, парите надоместо за случај на невработеност на невработените лица од 1,4 милиарди денари, обезбедуваме 8000 луѓе, стечајци, кои што немаа никакво парите надоместо, да сега со овие измени, неколку кои што ги направивме во закон за стечајците, овие луѓе имаат конечно парите надоместо. За спроведување на активните политики и мерки за вработување се планирани 1,1 милиарди денари, имаме рекордно најниска невработеност од 21,1%, планирани се, значи, 1,1 милиарди денари, тоа се програми, мерки и услуги за вработување кои што ќе се спроведат за се подобри функционирањето на пазарот на трудот, создавање на нови работни места, и се разбира она кој што го спомнуваш голем дел од претениците овде, младинската гаранција, значи веќе околу 1600 млади луѓе се корисници на оваа младинска гаранција во три пилот градови. Би се задржала на она кој што представува всушност политиките и буџетот во здравството и социјалната политика. За здравствената заштита се планирани средства од 30,2 милиарди денари, кои што ќе бидат реализирани преку фондот за здравствено осигурување за околу 1,2 милиарди денари повеќе, наменети за финансирање на здравствените услуги, се разбира за зголемување на платите на докторите за 10% почнувајќи од јануари 2019 година, и дополнителни 5% со исплата на септемвриската плата од 2019 година. Јас знам дека тоа не е доволно, меѓутоа се надевам дека со политиките на оваа влада, значи отворени, транспарентни политики, ќе овозможиме да до крајот на мандатот го исполниме она кој што им го ветивме на лекарите и на останатиот медицински персонал. Во текот на 2018 година зголемувањето на платите за 119,120 здравствени работници беше за 5%, и во наредниот период, јас се надевам, со една одредена динамика на зголемување ќе го постигнеме онако што сме го ветиле за лекарите. Во однос на социјалните политики, буџетот за Министерство за труд и социјална политика, аз би сакала само да спомнам, ако 2016 година биле проектирани 39.317.945 денари, во 2017 веќе се зголемуваат 41.446, сега се во 2019 44.610.701 милиарда денари. Со тоа овозможување ме повторно враќање на парите кон она најранлива категорија на граѓани, значи она кој што ни беше и цел на нашата програма, а тоа е зголемувањето на средствата и средната класа и излекувањето на одсиромаштијата. Во однос на реформата на социјалната заштита, таа е насочена кон редизајнирањето на видовите адекватност на таргетирањето со така наречениот семеен пакет на права, со поддршка на најранливите категории на граѓани. Знаеме дека
Сега и они кои што примаат минимална плата од 12.165 денари, сега со заедно со детскиот додаток, со образовниот додаток, ќе ги излечеме значи, од овој прак на сиромаштво и ќе взимаат некаде околу 15.465. Тоа не е доволно, меѓутоа јас сум убедена дека со минималната плата и сте други активни мерки и политики, полека ја одвиткуваме, ја одмотуваме оваа спирала на покачувањето на платите во сите сектори. Во однос на оние кои што социјалната помош сега со тоа редизајнирање од 4.600 е зголемена на 6.800, меѓутоа со енергетскиот додаток од 500, со детскиот од 1.900, со образовниот од 1.400, повторно ќе достигне средства некаде од 10.600, кој што како семеен пакет повторно оди во насока на излекување од сиромаштијата. Социјалната пензија исто така мерка која што сите треба да се согласиме дека е мерка која што ќе овозможи опат на околу 6.000 лица над 65 години кои што немаат никакви приходи. Целосната реформа во системот на социјалната заштита овозможува дополнителни 2,2 милиарди денари, што представува зголемување за 27% во однос на 2018 година, што ќе овозможи зголемување еден опат од 150 на 300 илјади корисници на право од социјална и детска заштита. Детскиот додаток ќе овозможиме да децата кои што до сега, ако тоа биле 3200 деца, со надоместок сега истиот ќе го добиваат 73500. Додатокот за образование како ново право, значи ако тоа биле 3800, дечиња сега ќе ги добиваат 64316 деца. Јас мислам дека сите ние, без разлика дали сме позиција или опозиција, се согласни дека тоа е навистина потребно како една социјална мерка во едно општество со социјална компонента. Истовремено ќе имаме мерки за подготовка и активација на граѓаните од социјално ранливите категории за враќање на пазарот на трудот. Проект на домување на социјално ранливите групи финансиран со заем од Банката за развој при Советот на Европа и уште многу голем број други програми. Во детската заштита, например, имаме зголемување, ако предходно била програмата 35.338, сега ова програма е 91.221.100. Изградба на објектите, знаеме дека се изградени 11 детски градинки, 13 веќе се во тек, значи да се градат. Деинституционализацијата е еден пакет од мерки кој што опаќа 169 милиона 167 милиони, во кој што дечињата всушност благодарение на тоа што веи го отвараат срцето, своите срца и семејствата за згрижување на овие дечиња, а и малите групни домови кои што ги отвараме, 161 дете веќе нема да бидат сместени во домовите. Понатаму имаме програма за подобрување на социјалниот сектор, 186 милиони мерки за намалување на сиромаштвата зголемени со 12 милиони на 256 милиони и 200 и нема да имам време да ги сите тие опфатам. Платите ќе растат во сите сектори со цел да се зголеми мотивацијата, се заштити професионалното достоинство и ефективноста на работата. Зголемување на платите за 5% ќе следува во сите сектори, повисоки плати ќе имаат вработените во јавниот сектор, во детски градинки, образование, социјални центри, значи и други оваа година од септември. И со ваквото зголемување сметам дека ќе го зголемиме расположливиот доход во домакинствата, а тоа уште повеќе ќе ја раздвижи, затоа што ако семејствата имаат повеќе пари, секако дека тие и повеќе ќе можат да трошат. Би сакала да се задржам на здравството, она која што е навистина многу сензитивна тема, јас ќе се согласам со многу голем број од вас кога зборуваме дека здравството навистина во изминатиот период се наоѓа во катастрофална состојба благодарејќи на политиките кои што биа водени. Меѓутоа, еден систем кој што беше воден 11 години, верувајте дека не можеме за една година да го доведеме на здрави нозе. Здравството навистина ни на стаклени нозе, меѓутоа сметам дека сите заедно и Министерство за здравство и ние како пратеници ќе настојуваме да можеме да го направиме сето она кој што е најдобро за да ги зголемиме, да го зголемиме квалитетот на здравствените услуги, затоа што знаете дека кубуриме и со човечки ресурси, и со инфраструктура, и со начинот на кој што се прави досега едукациите, опремата, нарушени меѓу човечки односи и така натаму. Дупка од 60 милиони евра на јавните здравствени установи, 500 луѓе кои што вработени здравствени работници кои што фалат во единиците за итна медицинска помош, 2,5 замислете дефицит потребни се кои што треба да се вработат во целокупниот здравствен сектор и навистина имаме голем проблем и затоа мора да имаме една одржлива и добро направена стратегија за да можеме да со истите тие средства овозможиме квалитетни здравствени услуги. Ние веќе направивме дел од овие
Значи, измената на законите, укинувањето е сега со Законот за здравствена заштита на плаќањето по учинок, со Законот за паралелен увоз на лекови, со Законот измена на Законот за медицински студии и едукација, постепено менуваме онако што постоеше како перцепција во здравството. Значи, не станува збор само за материалните средства кај здравствените работници. Уништен е дигнитетот и достоинството на лекарите. И ние тоа мора да го вратиме, тоа ќе биде постепено. Специјалисти не се создаваат за 5-6 месеци или една година. Меѓутоа, јас сметам дека со заложба на сите нас ќе успееме во сето тоа. Со новиот предлог буџет, веќе имаме 284 специјализации пуштени, ќе ни бидат потребни уште доста. На приватните специјализанти го решивме проблемот и овозможивме повеќе од 300 приватни специјализанти кои што нема никаква надокнада. И предвидени капитални инфраструктурни проекти за 2019 1,3 милиарди денари, значи продолжува реконструкцијата на Свети Еразмов во Охрид, градежни активности во болницата во Струмица, се надевам дека нема да имаме промашени проекти како што беше Кичево. Охрид, како и проектот во Струмица, се надевам дека овој проект ќе заврши, требаше да заврши за жал 2017 во април, меѓутоа еве со заложба на оваа влада, јас се надевам дека ќе го заокружиме целиот проект и ќе биде онака како што и очекуваме да биде општа болница во Струмица. Завршување на градежни активности за бункер за линеарни акцелератори во 8 септември, се надевам нема прво да купуваме линеарни акцелератори, па да ги чуваме две години на подруми, да им помине рокот, гарантниот рок, па потоа да градиме бункери за овие акцелератори. Порадуваме активности за новата болница во Струга, новата градска болница во Скопје, адаптација и реконструкција на Карел, изградба на амбуланти во рурални средини, јас нема да имам можност, може би сите да ги кажам, изградба на Центар за цистична фиброза и палијативна нега, кој што е многу важен, во Козле, изградба на Центар за палијативна нега и лекување во Обшта болница Кавадарци, изградба на втората фаза на болницата во Кичево, со онако што често пати беше тема на разговор во изминатиот период е изградата на клиничка болница. Вие истински се согласите дека изградата на клиничка болница во овие услови на вистина не беше најдобро решение. Отворена беше јавна дискусија заедно со премиерот, со министерот за здравство во однос на тоа каде треба да се наоѓа. Има сега три локации: Петровец, Бардовци и Ѓорче Петров. Јас се надевам дека ќе се најде најидеалното решение, кој што ќе ги исполнува сите услови, како во однос на техничките параметри, земиштето, како во однос на окружувањето, така и во однос на близината на изградбата, решавањето на имотноправните односи и слично. Понатаму, во буџетот во 2019 се предвидени 73 милиони денари кредитни средства од италијанската влада за опрема во јавните здравствени установи, 266 милиони денари за набавка на нова медицинска опрема. Предвидени се средства за превентивните програми, не е точно тоа дека се намалуваат и превентивните и куративните програми се зголемуваат, значи вака 290 милиони и 500 биле порано предвидени во 2017, сега се 564 милиони 470. Во програма за превенција на кардиоваскуларни болести прво биле предвидени 2017 23 милиона, сега се 33 милиона и 700 и тоа со ангажирање на странски хирурзи кои што ќе вршат хирушка интервенција и едукација на нашиот кадар. Значено е зголемувањето за програмата за лекување во ретките болести, 156 милиони повеќе, значи не треба да се грижат родителите. Секогаш Министерство за здравство ќе има разбирање и слуг за овие родители. Овие средства може би нема да бидат доволни, меѓутоа се онако што ќе биде потребно за овие лекови ќе биде обезбедено. Набавени се веќе три нови лекови кои што се однесуваат на болести за кои досега не се набавуваше терапија, нема да ги спомнувам. Имунизацијата ни останува приоритет. Значи, порано биле предвидени 180 милиони, сега ги зголемивме на 294 милиони. Имаме две нови вакцини за пневмокок и ротавирус, кои што се користат на секаде во европските земји. Оралната полио вакцина поминува во инактивна полио вакцина, набавка на вакцините против сезонскиот грип. И онако што е многу важно, мора да работиме на антивакциналната кампања, бидејќи еве веќе се појавуваат и морбили, токму како резултат на тоа што во изминатиот период не се работеше доволно на едукација во однос на имунизацијата на децата. Понатаму, обезбедени се средства за болничко лекување без наплата за партиципација за пензионерите со пензија пониска од просечната од 123 милиони денари. Во 2018 беа ослободени лицата до 18 годишна возраст, чии родители беа корисници на социјална парична помош, а сега ќе бидат ослободени лицата приматели на социјална парична помош. Инсулин од 692 милиони денари. Знаеме дека претходната влада од 620 со одлука на влада го намали овој дури на 558 милиони, меѓутоа со
Законот за паралелен увоз не треба да бидат загрижени, значи пациентите, инсулинот е безбеден. И се разбира подобрување на квалитетна работа на Центарот за цистична фиброза. Јас нема да имам време да зборувам за превентивните дека Глобал фонд сега онако што го обезбедуваше од 157 милиони сега го обезбедува владата, значи програмата е во Министерство за здравство и не е точно дека тоа оди за лубриканти, дека тоа е за тестови, ретровирусна терапија, лабораториски тестови кои што се за СИДА. Јас не би имала уште многу да зборувам, меѓутоа благодарам. Со оглед на времето ќе завршам.